Утре завршува мерката на замрзнати цени и страв кај граѓаните за неоправдани големи поскапувања. Во оваа насока, претседателката на Инспекцискиот совет, Даниела Рендеска, денеска изјави дека се очекува законот за нефер трговски практики, а инспекциите во меѓувреме ќе продолжат со контроли. Во очекување сме на донесување на системско решение на законот за забрана на нефер трговски практики, особено, нели, во трговијата со земјоделски и прехрамбени производи. Секако, инспекторите од пазарниот инспекторат и понатака будно ќе ја следат ситуацијата на терен и се надеваме дека и субјектите на надзор, односно маркетите, ќе бидат, значи, во функција на граѓаните. Рендевска очекува фер и одговорен однос на трговците по престанокот на мерките, но истото го очекува и од производителите на земјоделски производи. Сведоци сме дека Државниот пазарен инспекторат во изминатиов период беше активно на терен и тоа најмногу можеа да го почувствуваат граѓаните, бидејќи постојано ги контролираше гарантираните цени. Сега малце да оставиме и на совеста на субјектите на надзор, односно, нели, на производителите и на трговците. Пред само неколку дена од земјоделските асоцијации истакнаа дека засега ризик од поскапување на земјоделските производи нема, но нема гаранција дека тоа нема да се случи по 1 април.